Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски во емисијата 365 степени изјави дека ако некој верува дека треба да соработува со ДУИ, тоа значи дека треба да оди во опозиција. Додава дека Таравари не е доволно политички наивен за да се обрати на ДУИ во оваа ситуација пред локалните избори. Во однос на соработката со ДУИ, тука треба да видиме на каде ќе се движат работите. Доколку некој смета дека со ДУИ треба да соработува, тогаш секако дека ќе е во опозиција. Но во овој момент ние немаме никаква најава од, официјална зборувам, од Таравари дека ќе оди во коалиција со ДУИ. Иначе, секако дека ако отиде во коалиција со ДУИ, тогаш ќе се промени реалноста. Запрашан за оваа тема, Таравари ги посочи двете опции што им се на располагање, додека за другите прашања рече дека останува да се види. Во врска со изјавата на Николовски, тој рече дека неговата партија има тела кои одлучуваат во кој правец ќе одат. Ne kemi organe partiake, ne jemi parti autonome dhe vendimet tona i sjellim vetë. Deri tash vendimi ynë është vetëm një, se në lista për këshilltar Aleanca për Shqiptarët del e vetme. Për kandidat për kryetar komunash kemi thënë se jemi të hapur, para se gjithash me VLEN-in, në qoftë se kanë disponim, në qoftë se s'kanë disponim, opsioni i dytë është vetë edhe ma tutje e shohim. Одлуката на Таравари да учествува на локалните избори со посебни листи на советници ги наруши односите со другите тројца партнери во Вреди. Засега тој изјави дека на локалните избори ќе бара соработка со сите партии, освен со Левица. Во меѓувреме се очекува во четврток, на 1 мај, да се одржи средба помеѓу Таравари и премиерот Мицкоски во врска со неговото останување во владата.